Здраво! За мене денес е еден од најсреќните денови во животот. Јас сум Јовица Евтимов од Скопје, Македонија. Иначе денес се наоѓам во iStar клиниката, која што прочитав на интернет и ме порача другар мој кој што веќе бил тука и кој што е премногу задоволен. Искрено да кажам, од самиот почеток, од самото пристигнување на автобуската ме пречека, премногу се организирани, премногу е добро. За докторите немам збор. Денес е најстрашен ден за мене, бидејќи претходно имав голем проблем, не можев да возам уво, не можев пред компјутер долго време да седам, не можев да спортувам. Имав доста проблем во животот. Денес го грешив голем проблем. Благодарение на iStar, изворените доктори, изворена клиника, покрај што се го реши големиот проблем, исто го видов и Истанбул, кој што е многу убав град, вреди да се посети. И ме препорачувам на сите iStar болницата, бидејќи нема да сгрешат. Премногу се распрашував, премногу се мислев и не сгрешив што дојдов тука. Поздрав!